Елон Маск таков како што го дал Господ на театрален начин го представи новиот пикап на Тесла. Поинаку, впрочем, не ни можеше да биде, бидејќи со ова возило тој има желба да ја промени сликата на Америка. Најмногу со својот дизајн, како од научно-фантастичните филмови, кои просто ја фрапираше јавноста. Нема соодветни зборови за него, бидејќи тоа што Маск го покажа тешко може да се голтне. Конкуренцијата пак остана изненадена од цената и карактеристиките на Cybertruck, кој ќе доаѓа со 1, 2 или 3 електромотори. Основната верзија ќе има погон само на задните тркала, автономија од 400 км и ќе чини 40.000 долари. Топ верзијата, која има двојно поголема автономија, ќе забрза до 96 км на час за 2,9 секунди. Ќе може да влече приколка со 6350 кг тежина, а има максимална брзина од 209 км на час. Каросеријата е само носечка и направена од нерѓосувачки челик, а ослонувањето воздушно. Должината од 5,9 метри и ширината од 2 метра на 6 патници во него им обезбедуваат простор како во дневна соба. Внатрешноста се уште се крие, меѓу другото, иззад блиндираните стакла, кои се распукаа за време на демонстрацијата. Тоа заедно со контроверзниот излет на овој пикап беа главните причини после неговата презентација акциите на Тесла да паднат за 7%. При тоа Маск лично загуби околу 700 милиони долари, но Тесла за неколку дена доби дури 200.000 нарачки за Cybertruck во вредност од 11 милиарди долари. Значајно е што само 17% од заинтересираните купувачи се имаат одлучено за основната, а повеќе од 40% за најскапата верзија која чини 70.000 долари. Вистината е дека тие требаше да платат само 100 долари депозит кој може да го повратат во секое време, но и дека ќе чекаат на испораката најмалку 2 години.